Подмачкај се со Алгасан и ослободи го движењето. Остануваат уште помалку од 24 сата за првиот натпревар на Македонија на Европското првенство 2024. Твој прв настап, што да очекуваме од утрешниот натпревар? Прв настап на Европско првенство пред 55.000 публика, нешто што секој може да го посака. Се спремавме 20 дена интензивно за овој натпревар. Играме против најдобрите во Европа, носечки столбови на било која екипа. Играчи со одлично реноме, светски играчи, да дадеме максимум, да покажеме за што сме се спремале. Имаш ли посебна задача кога треба да чуваш во одбраната? Играме на позиција тројка, во средина, чуваме сѐ што можеме, значи, кој дојде, сите заедно, не сум само ја, екипен спорт, шест играчи во одбрана, ќе пробаме да го дадеме максимумот и да се покриваме сите заедно. Ќе биде предизвик повеќе публиката или Франција? Мислам, публиката како публика, да, меѓутоа треба да се потрудиме да не не понесат емоции кога ќе видиме 55.000 публика, поготово фактот дека ќе дојдат и наши навивачи од Македонија. Ќе пробаме да го занемариме тој факт што можеме повеќе, бидејќи знам од мое лично искуство дека публиката некогаш знае да направи позитивна трема, која што може да придонесе до излив на емоции, меѓутоа емоциите во спортот не се добре дојдени многу често, така да треба да имаме смирена глава и да покажеме со смирена глава што знаеме умееме.